Денес е 3 декември, Меѓународниот ден на лицата со попреченост. Започнувајќи од 1992 година, на 3 декември се одбележува Меѓународниот ден на лицата со попреченост, со цел подигнување на свеста за правата на овие лица. Според претпоставките на Светската здравствена организација, околу 15% од светската популација се соочува со некаков вид на попреченост. Попреченоста е дел од секојдневието, имајќи предвид дека секој човек во некој период од својот живот ќе се најде во ситуација на времена или трајна состојба на попреченост. Иако на лицата со инвалидност им припаѓаат сите права кои што се загарантирани со универзалните документи усвоени од Обединетите нации, тие сѐ уште се среќаваат со голем број на препреки во нивното остварување. За жал, сѐ уште има предрасуди, маргинализација и дискриминација. Во нашата држава видот и степенот на пречките во физичкиот или психичкиот развој се уредува со Правилникот за оцена на специфичните потреби на лицата со пречки во физичкиот или психичкиот развој и според него лица со пречки во физичкиот или психичкиот развој кои имаат специфични потреби се: лица со оштетен вид, слепи и слабовидни, лица со оштетен слух, глуви и наглуви, лица со пречки во гласот, говорот и јазикот, телесно инвалидни лица, ментално ретардирани, лесно, умерено, тешко и длабоко, аутистични лица, хронично болни лица, лица со повеќе видови на пречки, лица без родителска грижа и злоставени лица. Потребно е да се посвети соодветно внимание на лицата со посебни потреби. Доколку се обврзаме да градиме подобар свет за сите, никако не смееме да ги заборавиме лицата со попреченост. Во таа насока, мора сите заеднички да се заложиме за обединување на еднаква вклученост на лицата со попреченост во сите сфери на општествениот живот и создавање на соодветна средина за нивно непречено функционирање и достоинствен живот. Попреченоста не е избор, но инклузијата е. Лицата со попреченост остануваат да живеат во општеството исполнето со бариери, на чие отстранување мора поактивно да се работи. Упатуваме апел за поголема заложба кон преземање на конкретни мерки со кои ќе се зголеми и ќе се подобри интеграцијата на лицата со попреченост во сите аспекти на социјалниот, економскиот и културниот живот.